Речиси 58% од граѓаните ќе гласаат на референдумот зимето. Ова го покажа новата анкета на Телма и МЦМС во соработка со Институтот за демократија Societas Civilis, спроведена од Ем Проспект. Истражувањето е спроведено теренски во период од 7 до 25 август оваа година на национално репрезентативен примерок од 1000 испитаници. Наспроти 57,8% кои се изјаснеле дека ќе излезат на гласање, една третина од испитаниците, 28,8%, рекле дека нема да излезат да гласаат, 11,2% не знаат, а 2,2% одбиле да одговорат. Од оние кои ќе излезат на референдумот, дури 70,8% одговориле дека ќе гласаат за, 14,8% против, 10,9% се уште не се определиле, а 3,5% одбиле да одговорат. Анкетата правена врз примерок на испитаници кој е повеќе степен сертификуван репрезентативен според регион, пол, возраст, етничка припадност и место на живење, покажа дека 52,4% од македонците и големо мнозинство етнички албанци, 70,6%, се определени да излезат на гласање. Од македонците за ке гласаат 61,7% и од етничките албанци 88,8%. Анкетираните се полнолетни лица, граѓани на Македонија и сите резултати се уравнотежени според официјални демографски статистички податоци од Државниот завод за статистика и проценките за население за 2017 година. Анкетата која е спроведена на македонски албански јазик исто така го покажува и расположението за референдумот по партиска определба. Таа покажа очекувано големо мнозинство на референдумот да излезат симпатизерите на СДСМ 93,8% и на ДУИ 78,3%, додека интересни се бројките за приврзаниците на ВМРО-ДПМН. Во позицијскиот табор мнозински е ставот да не се излезе на референдумот 57,7%, додека 29,8% од симпатизерите на опозицијската партија сепак би излегле да гласаат. Клучната причина поради која оние кои на референдумот ќе гласаат за, ја навеле дека договорот ќе помогне за влез во Европската унија во НАТО, 62,3%. За 26,7% причина е дека договорот е добро решение за долгогодишниот спор, а 5,2% рекле дека немаме друг избор. Сите резултати во анкетата се подложени на статистичка грешка од плюс-минус 3,1% со прифатливо ниво на доверба од 95%.